македонската актерка Јана Стојановска, која стана позната по улогите во многуте веќе докажани филмови. Моментално е присутна во медиумите повеќе од било кога. Причината за тоа е веста која како бомба одекна по социјалните мрежи, а станува збор за нејзиниот љубовен статус, каде таа лично го смени од слободна во верена. Актерката неколку години тајно ја криеше љубовта од очите на јавноста. Иако знаеше да објави по некоја фотографија на својот Инстаграм профил, срцето и го освои 24-годишниот српски кошаркар Андрија Бојч, кој игра за МЗТ и е скоро 10 години помлад од неа. Ретки беа случаите кога јавно се појавуваа заедно, а еден таков, паметиме кога тогаш незиниот дечко, а сега вереник Андрија, не изненади со своето присуство на снимањето на новогодишната прослава на Еден ТВ. За прв пат во заедничко интервју, ексклузивно за нашата камера ја раскажа својата љубовна приказна. Nous étions quelques-uns qui attendions la gloire. Et bien que miséreux. Avec l'ombre creux, nous ne cessions d'y croire. Et quand quelques bistrots, contre un bon repas chaud, nous prenaient une toile, nous récitions des vers coupés autour du poêle en oubliant l'hiver. Во думот на актерката Јана Стојановска, која живе со нејзиниот вереник, кој што ќе биде иден маж, Андрија Бојч, па да видиме што се случува внатре. Браво! Ајде гости, се сакат, нели уште едно имаме милиниче? Браво! Браво! Браво, Јана! Ти благодариме што не примаш во твој дом. Јана, еве, денеска не прими во твојот топол дом заедно со Андрија. Навистина е многу драго што одвои време за нашата екипа. Поводот ти е добро познат, бидејќи по медиумите доста се зборуваше за вашата врска, особено што ти на твојот Facebook профил објави дека сте верени, дека толку е тој, човекот на твојот живот. Објавив, да. Мислам, не беше толку свршувач колку што беше ние некако од самиот почеток кога се запознавме, тргна работи да се движа точно во тој правец. Да. Јас во еден момент, точно тогаш, не знаејќи дека ќе предизвика тоа толкава фама, статусот од забележав дека ми е сингл и го смени во engaged. Мислам, тоа не беше ништо ново, само просто предизвика бура. Кликнува, многу беше спонтано ова наша, ова се случи после некои, не знам, една недела, две од како се знаевме. Да. И он ме прашаа, ти кога ќе ми бидеш живена? Јас му реков, сакаш утре? Да. И некако да. Андрија, како се случи? Дали, еве, Јане, со што те освои дека она толку таа ќе бе твојата жена на животот? Лепо пева и кува. Лазање. Лазање? Да. Значи, тоа е чиста побарувачка кај тебе дома? Бело пилете, бела пилече месо. Уште нешто? Сендвиче. Значи, ете како што велат, љубовта преку стомакот е освојано, тоа е тоа. Тоа, да. Љубовта се е преку стомакот. Што те освои тебе пак, Андрија? Си некако чудно, многу спонтано се случи. Со спонтаност? Баш со спонтаност. Со тоа каков е и толку. Мислам дека е погрешно луѓе да се трудат да осваиат некако, затоа што се губат себе си, стануваат некој друг. Леле! Македонската сна, ја однесе ли кај тебе дома, горе? Јесам. Котате сам ја однео. Задоволен е. Тоа е најбитнее. Што вели мама Силвија за Андрија? Каква е нејзината реакција, како помина кај него? Го обожава. Ексклузив дојде до нова информација за овој љубовен пар. Јана Стојановска е во блажена состојба и тоа веќе во четврти месец. Вака, Јана, се имаме една информација која што пристигна до нашата редакција, ќе ми кажете дали вистина или не, а тоа е дека си бремена. Дали е тоа вистина? Јесте. Така е, тоа е тоа. Јесте. Како стигна информацијата? Кога поврго стигна информацијата? Може да сам ја реко Зоки. Аха. Опа, имаме нешто. Ексклузива. Што би сакал? Има и стомачич мало. Да. Добро, која е твојата желба? Вака кога веќе се имате некои идни планови за себе, што би сакал тоа да биде?
Машко-женско? Па ја би више воле женско, одрасто сам, имам два старија, старија и млађег брата, 8 година старија и 8 година млађег. Тако да, воле би да буде ќерка. Ти, Јана? Јас цел живот сакав ќерка и сега последнија година дена нешто маштам за машко, али нема врска некако, само ми се подели работата, ќе биде окей ако е машко. Да. Значи ќе има, ќе има расправи за имиња кој како. Не. Српско име. Српско име. Какво име би дал? Ајде ја одачам ја. Микаило. Микаило. Ова прв па случам, ама добро звучи. Па тоа мислам од Михаило, овај, јас сум некако чудно врзана со Архангел Михаил и целата таа енергија светлосна. Ова, малце чудно звучи, ама дедо ми исто така се викаше Михајло. Една од омилените улоги на татко ми е Михајло. Брат му на Андрија се вика Михајло. Заштитнивна кукина слава исто така е Михајло, така да... Кажете ми сега кога е закажана свадбата и дали може би ексклузив ќе биде поканет на нова церемонија ваша важна во вашиот живот? Може, може, наравно. Може! А ова Србиве со се може со нив, значи, ние со македонкиве и со македонциве не можеме ништо да договориме. Добро, 22 јуни ве очекуваме во Белград, значи на свадба. На Белград ќе одиме. Да. Само ние спалови. Одиме. Многу ви благодарам што одвоивте време и што еве убаво се разговаравме за вашата голема љубов. Ексклузиви посакува многу берикетни години заедно и нека ви е вечен бракот што ви следува. Фала ти многу, фала што дојдовте, што ни направивте внимание, многу се радуваме стално на вашата радосна енергија.